главните рубрики кои ги проследивме, почитувани гледачи, еве сме повторно назад во студиото. А како што ви најавивме, ова утро имаме гости во студиото. Станува збор за учесници на 6-тото издание на фестивалот Музички бранови, фестивал наменет за деца и млади. Оваа година публиката уживаше во 14 композиции, аранжмани и изведби на сцена, кои беа вешто презентирани. Како гостин јас на концертот, можам да кажам дека на вистина уживав во сите тие композиции кои беа изведени таму. А секако, можам да кажам со сигурност и дека на површина излегоа на вистина прекрасни композиции кои ќе се вртат уште долго. Токму на оваа тема, ова утро ќе поразговараме со нашите гости. Станува збор за Сречко Алексов и Магдалена Николовска, кои, како што кажав, беа учесници на фестивалот Музички бранови. Најпрво ќе им посакаме добро утро. Добро утро и добре дојдовте во студиото на Рано наутро. Добро утро. Како добро сте ова утро? Супер. Супер. Одлично се чувствувате кај нас? Супер, супер. Така и треба затоа што ќе поразговараме, онака опуштено, за сето она искуство кое го добивте од фестивалот. Дали ова беше ваше прво учество на фестивалот Музички бранови? Еве ќе започнеме од Магдалена. Дамите имаат предност, така? Да. Повели. Значи ова беше моја второ учество на фестивалот, прв пат учествував во 2012-та. Така. И сега повторно. Така, како си задоволна од учеството на фестивалот со оглед на тоа што веќе втор пат си учествувала, значи останало кај тебе нешто од првото учество, така? Па затоа што прв пат си поминав прекрасно и сакав и вториот пат повторно да учествувам. Така. Сречко ти? На мене ми е прв пат, но искуството ми беше како, не знам, да сум чествувал многу пати. Така, се чувствуваше онака опуштено таму? Секако. Така. Еве, композициите со кои се представивте, како се нивните имиња и чие дело се? Мојата песна се вика «Баба ми е закон» со текст Маријан Стоилов и музика и аранжман Маријан Стоилов и текст Лајана Николова. Така. За каква композиција станува збор? Јас ја слушнав и знам каква е, меѓутоа еве да им кажеме на нашите гледачи. Па мојата композиција е малку по-забавна. Така, дали беше тоа твоја желба? Да, моја желба кога дојдоа да ме прашат каква песна сакам да пеам, јас реков сакам да пеам за баба ми песна. Зошто токму за баба ти? Бидејќи баба ми многу ја сакам. Баба ти е закон, навистина? Навистина е. Браво, Магдалена, а твојата песна? Мојата песна се вика «Те чекам тебе». Исто така текстот го напиша Слагена Николова, додека аранжманот музиката Маријан Стоилов. Така. И мојата е балада, исто така и мојата желба беше, само си ја одбрв баладата, песната. Така, за што станува збор? Дали е љубовна балада со оглед на насловот? Па да, така. Љубовна. Така, како поминавте на фестивалот, вака општото искуство таму? Еве ти како прв пат, ти како втор пат, дали имаше некои промени во однос на организацијата? Кои учесници беа на фестивалот, затоа што станува збор за меѓународен фестивал, како што кажавме, имаше гости од странство. Од каде беа гостите, дали се запознавте со нив и како поминавте? Гостите беа од Србија, имаше две девојчиња и прекрасно беше искуството и со нив и во Крушево и секаде и повторно сакам да бидам дел од тоа. Така, Сречко, ти? Супер. Подобро што фестивалот е меѓународен, па можеме да си најдеме другарчиња и од други земји. Так. Така да не мора само од Македонија. Така, гостите беа од Србија, така? Да. Од Сомбор и од Сремска Митровица. Да. Станува збор за две девојчиња. Јас зборувам затоа што ги видов и ги знам, а верувам дека и вие се запознавте со нив и се здруживте веќе. Еве спомена Магдалена и за Крушево. Зошто бевте во Крушево, која беше целта таму и што се одржа таму? Таму се одржа друг фестивал, се вика Еден идол. Така, и посветен на кого? Посветен на Тоше Праевски. Така. И таму исто така пеевме, не прошета ни сградот и беше многу убаво. Така, таму фестивалот беше од надпреварувачки карактер. Да, да, да. Дали освоивте некоја награда? Јас освоив награда «Најдобра изведба» или прво место на фестивалот. Честитки. Фала, благодарам. Имаше, а сите што пеа живо, од нив се избираше победници. Така. Живо пеевме 4 надпреварувачки и јас освоив прво место и така. Честитки за освоената награда. Благодарам. Дали и ти пееше во Крушево? Да, пеев во Крушево, но јас пеев на плейбек. Така.
И не знам, таму ги посетивме сите споменици на Тоше Проески и на сите воеводи и Убаво си поминавте. Прекрасно. Така, оваа година се навршуваат 10 години од смртта на Тоше, тоа беше и поводот за организирање на еден таков концерт посветен токму за него. Колку учесници имаше во Крушево? Во Крушево имаше 12 учесници, така. Додека во Кочан имаше 14. Така. Дали исто имаше учесници од останатите градови на земјата и надвор од нашата држава? Па имаше од... Дали гостите од Србија учествуваа? Да, и двете девојчини, да. И двете девојчини. Така. Дали се занимавате и предходно со музика, еве покрај учеството на фестивалот Музички бранови? Дали, Сречко, предходно си имаш занимавано со музика? Си имам занимавано. Може би некое музичко училиште имаш посетувано? Имам... Или само така желба во тебе? Имам посетувано, но не за пење, туку за свирење. Така? Имам посетувано музичко училиште, но потоа не сакал да свирам и преминав на пење. Така, Магдалена, а ти? Па, јас немам посетено така некое музичко училиште, но сакам, желба ми е да се занимавам со тоа, па ќе видим. Така. Еве да споменеме дали покрај овие композиции кои веќе ги имате, ќе ги слушнеме нешто подоцна и нашите гледачи ќе можат да ги слушнат и да уживаат во нив. Дали имате други композиции зад себе? Еве можеби од некое предходно учество на некој друг фестивал. Да, од претходниот фестивал исто така Музички бранови во 2012-та имам детска песничка. Така? Како е насловот на песна? Тајна. Тајна. Да. Така, дали си задоволна од тоа, од слушаноста на твојата песна? Да, и песничката е прекрасна. Така, ќе ги слушнеме, како што кажав, и овие нови композиции. Еве, само да споменеме, што е она што следно го планирате? Дали може би некоја нова композиција, учество на нов фестивал? Јас имам покана од мајката на едната момичка од Србија во друг фестивал кој се одржува во Србија. Така. И не знам... Сакам да одам. Така, кога ќе се одржи тој фестивал? Тој сега е одржен, но меѓутоа мене ме викаа за наредната година. Од цел свет имало учесници во тој фестивал, само од Македонија немало. Фестивалот се вика Шарени вокали и би сакал да идам. Така, верувам во тоа. Магдалена, а ти дали имаш некои музички планови во блиска иднина? Да, јас како победник сега на овој фестивал, ќе ми напишат нова песна, со неа ќе земам учество на Макфест. Честитки. Оваа година така во септември. Па мислам дека почетокот на октомври може би. Мислам дека не оваа година, следната година. Да. Така, еве само пред самиот крај, пред да ги слушнеме вашите прекрасни композиции, да споменеме нешто околу организацијата на фестивалот Музички бранови. Кој беше организаторот и колку дена траеше фестивалот? Фестивалот траеше 2 дена, еден ден во Кочани, другиот во Крушево. Организаторот беше Профимедиум, така. Со покровителство на Лазар Богатиновски. Така, еве го поздравуваме него, да. И честитки за прекрасниот фестивал. Благодарам. Така, нешто друго околу фестивалот да ми споменате? Друго? Не знам. Како поминавте, колку концерти се одржа? Еден ден беше фестивалот во Кочани, така, меѓутоа два пати настапивте пред публика. Тоа претежно, како беше во 12 часот? Во 12 часот, во 16 и во 19 часот. Така. Како беше составот на публиката? Па, аплодира, се смеа. Така, беа деца. Во 12, потоа во 19 часот исто така имаше и постари лица. Така, возрастните претежно. Да. Имавме и специјален гостин, тоа е Мартија Станојковик од Куманово. Така. Позната по тоа што учествуваше на Евровизија, на детската Евровизија, ја представи нашата земја, така. Јас верувам дека убаво си поминавте, ви честитам пред се за учеството, затоа што најважно е да се учествува, а не секогаш и да се победи, се разбира. Да. И посакувам успех со вашите музички композиции и да наредите уште многу и да стигнете до албум, па повторно да се видиме и да поразговараме за тоа. Благодарам, се гледаме. Почитувани гледачи, во продолжение ќе ја проследиме музичката номера на Сречко Алексов, а потоа од студио и Магдалена Николовска ќе ја отпее својата музичка номера. Да слушнеме, а верувам дека ќе уживате.
беше на глас. Пред очите и поръсна за час. Билото на Боба дете горе, и той е те еве ти пари на сладолет. Пред другите са ме брани паметта, на що се сами не стърка. Пред други луѓе да ме страми. Кружата баня под круша, ко тебе сум я добра душа. Ветувам дека ќе те слушам, насмеј се бабо, јас те гушкам. Крушата паѓа под круша, ко тебе сум я добра душа. Ќе бидам како ти ми кажа, у мен добар внукна баба. Крушата паѓа под круша, ко тебе сум я добра душа. Ќе бидам како ти ми кажа, у мен добар внукна баба. Баба ми е закот на пустиот рек, на вестуваат казник, но простува се. Земи то мовчаќе, газира да не пи, имаш ли симпатија на баба шапни. Ко тебе сум я добра душа. Ветувам дека ќе те слушам, насмеј се бабо, јас те гушкам. Крушата паѓа под круша, ко тебе сум я добра душа. Ќе бидам како ти ми кажа, у мен добар внукна баба. Не.